Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз и нивниот претседател на општинската организација во Струмица, господинот Панче Орцев, или се неинформирани, или се во фаза на деменција, па заборавиле на неколку факти кои сметаме дека треба да ги знаат. Господинот Зоран Заев на партиска трибина во Валандово, пред неговите сопартици, понесен од жарот на кандидат на Бранко, егзалтирано, полн со бес, непредизвикан од никого и од ништо, се закануваше дека кога тој, Зоран Заев, и неговата партија СДСМ, чиј кандидат за пратеник е господинот Орцев, ќе дојдат на власт, ќе јадат живи луѓе, ќе ги избркаат од работа сите што не се членови на нивната партија, од чистачка до министер, и дури им порача на обичните членови на СДСМ тоа да им го пренесат на обичните членови на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, господине Орцев, ве информираме дека господинот Зоран Заев овие изјави ги има дадено свесен дека е полнолетен, правно и деловно способен, потпретседател на СДСМ и градоначалник на општина Струмица. И тоа се изјави кои ја користиме приликата да ве потсетиме дека освен што беа емитувани на сите телевизии во државава, можат во секое време да се најдат, препратат, размножат, споделат и пренесат на било каков носач на информации од било кого, па дури и од деца што имаат достап до современите технологии, освен вас, кои претпоставуваме со оглед на возраста не ви се познати. Граѓаните знаат дека вие од СДСМ за гола борба за власт сте подготвени, заканите што ги упативте кон цела Македонија, а во Струмица, повторно според изјавата на Зоран Заев, и ги спроведувате на дело, да не дозволат да бидат извор на зло и на овие избори ќе гласат за ВМРО-ДПМНЕ.